Од расходната страна падот повторно е алармантен кај бруто инвестициите. Имено, во првиот квартал од 2018 година, бруто инвестициите забележуваат пад од 9%, со што продолжува политиката на деинвестирање својствена за СДСМ. Дополнително, исполнувањето на капиталните инвестиции од само 7,4% во првиот квартал од 2018 година придонесе јавната потрошувачка негативно да влијае врз бруто домашниот производ, односно да забележи пад од 1,4%.